Регулаторната комисија за енергетика на денешната седница одлучи да ја намали цената што ќе ја плаќаат граѓаните на град Скопје за потрошена топлинска енергија од 1 август годинава. Како што информира претседателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски, цената за дистрибуција на потрошувачите на БЕК се намалува за 3,1% за Скопје Север, за 0,76%, а за Елем енергетика 1,13%. Намалувањето, како што кажа, доаѓа во услови кога цената на природниот гас е за 40% повисока во однос на лани. Покрај тоа, Регулаторната комисија за енергетика за 8,4% ја намали и цената за фиксните трошоци, односно цената што ја плаќаа исклучените корисници од системот за топлинска енергија. За септември најави дека заедно со претставници на БЕК и Здружението Нопасаран на незадоволните исклучени од системот за топлинска енергија, Регулаторната комисија ќе работи на донесување нови подзаконски акти за регулирање на обврската што ја имаат исклучените корисници.